По понеделните обвинувања на СДСМ дека општина Битола потрошила за споменичкиот комплекс на плоштадот Магнолија повеќе од 500.000 евра, а покрај тоа споменикот на Филип II немало да се постави, градоначалникот Владимир Талески демантираше. Кажа сума која што не е веродостојна на податоците. Сумата за изработката на споменикот на Филип II е пет пати помала од она што господинот почитуваниот советник ја изнесе во јавноста. Не се во право и тука уште една манипулација има, добро што ме подсетивте, дека тој споменик нема да се постави. Значи споменикот на Филип II, на македонскиот крал, ќе биде поставен во Битола. Значи тоа јас сум го кажал, подготвен е теренот, споменикот е готов, моментот кога јас ќе проценам дека треба да се постави, тој ќе биде поставен. Но, не е точно дека нема да биде поставен. Дел од членовите на Комисијата за комунални дејности од редовите на опозицијата вела дека бројките не били измислени, тие се наоѓале во официјалните материјали. Знаете, бидејќи сум член на комуналната комисија, односно комисијата за комунална дејност, кај нас стигаат материјалите. И убаво во тие материјали стои дека за изработка на скулптура на споменикот се предвидени и потрошени 7 милиони денари, за изработка на споменикот 5 милиони денари, за изработка на постамент исто 7 милиони денари. Ако градоначалникот знае да ги собери тие работи, ќе види колку средства се потребни за самиот споменик да се изгради. Талески исто така потврди дека причина поради која досега не се поставувал споменикот биле техничките услови, но веќе се размислувало и од политички аспект. Не би сакал со поставувањето било кому да попречиме во однос на решавањето на спорот со името меѓу Република Македонија и Грција. Значи, доколку тоа се цени дека има политичка позадина, не би сакал ние да бидиме аргумент за било какво недоразбирање. Значи, до сега немаше, но сега, после толку инсистирање на дел од опозицијата, на дел од медиумите, тоа веќе има и политичка заднина, зашто, мислам, треба да сме свесни, не би требало тука да направиме погрешен потек, па да избрзаме со нешто што ќе биде непримерно. Според градоначалникот, со ова прашање особено внимателно требало да се постапува во овој период, кога земјава била во очекување на важни одлуки во спорот со Грција.